Тажно е да се гледа како Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ по секоја цена сакаат да покажат резултат и не бираат средства за да ги насамарат граѓаните. Но потценување на интелигенцијата е дека само за два дена Мицковски поканил, привлекол и договорил било кој нов инвеститор. Ова веројатно го можат само Мицковски и Чак Норис, истакнуваат во соопштението од СДСМ. Добро е што ВМРО-ДПМНЕ ќе овозможи инвестициите донесени од СДСМ да се реализираат, бидејќи тоа е добро за државата и граѓаните. Но сметаме дека е политички простотилок да се тврди дека владата на СДСМ ништо не работела, а во исто време Мицковски да не признае дека се фали со наши проекти. Јавноста треба да знае дека во моментов има шест нови инвестиции кои се со завршени договори и спремни за работа. Единствена причина заради која не ги објави СДСМ е да не го наруши изборниот процес. За овие инвестиции се завршени сите процедури и го чекаат последниот филтер во Комисијата за заштита на конкурентноста. Велат од опозицијската партија.